Општата болница Доктор Ферид Мурат во Гостивар се врати во нормален тек на работа. Ковид центрите на интерно и неврологија, кои беа активирани кога имаше наплив на пациенти со корона, се затворија. Пациенти со ковид сега се згрижуваат само на инфективното одделение, кое според надлежните целосно ги задоволува потребите во актуелната состојба. Периодов, бројот на хоспитализирани не надминал 10. Ние постепено ги затворивме дел од ковид центрите во нашава болница, почнувајќи од нервно одделение, каде што се направени на потребните дезинфекциони, значи, интервенции. После тоа се затвори и интернистичкиот дел, и таму сите дезинфекциони меропријатија сите се завршени, и после тоа во инфективно одделение се префрлени сите пациенти кои имаат потреба од третман. Како што ви реков, за сега стабилно се држиме и бројките од недела дена, 10 дена се движат меѓу 7, 8, 6 и така одат пациентите. Не сме имали некој голем број на пациенти кои би ги испратиле за Скопје. Во неделниот извештај на Институтот за јавно здравје, регионот на Гостивар е со вкупно 27 нови случаи на корона. Единственото зголемување на дневната бројка периодов досега беше забележано вчера, кога беа потврдени 18 ново заболени. Според анализите на болницата, првите два месеци од оваа година поминале со стабилно ниво. За месец јануари и сме имале околу 247 ново заразени, 28 умрени пациенти, за жал, и 595 излечени. Додека за месец февруари состојбата е уште поподобрена, имаме некаде околу 96 пациенти новозаразени до овој момент, имаме 10 починати и околу 172, значи, излечени пациенти. Последните податоци од Министерството за здравство покажуваат дека од почетокот на пандемијата до сега во Гостивар со ковид биле дијагностицирани 3755 лица. Бројката на починати е 172, додека на оздравени 3451. Како активно болни во гостиварскиот регион се водат 132 пациенти.